Почитувани новинари, Социјалдемократскиот сојуз и Оливер Спасовски, бесрамно, без никаква претходна квалификација, голем дел од поранешните градоначалници ги вработи во МВР. Спасовски директно врши партизација на полицијата, што ќе допринесе уште повеќе Министерството за внатрешни работи, наместо да биде гарант за законите и безбедноста на граѓаните, да биде извор на криминалот и корупцијата. По губењето на изборите во Министерството за внатрешни работи, поранешните градоначалници Борис Георгиевски од Газибаба, Сашо Јанковски од Вевчани, Благо Илиев од Конче, Горан Крстев Грга од Чешиново Облешево, сите градоначалници од СДСМ кои што ја загубија трката за втор мандат беа вработени. Исто така, Драги Тренчовски од Пехчево и Аднан Џаферовски, поразени кандидати од СДСМ за градоначалници, се дел од оние со кои што се врши брутална партизација на полицијата. Тие по изборите експресно се вработени во полиција на позиција од виш полициски советник за стратешко планирање, како што е случајот со Џаферовски, до самостоен инспектор Илиев од Конче, Јанковски од Вевчани пак е самостоен инспектор во Охрид. Борис Георгиевски, од градоначалник во Газибаба, Спасовски директно го вработува како главен инспектор за идентификација на ДНК. Дополнително, се поставува прашањето, кога и како овие лица го имаат поминато законски предвидениот тест за интегритет? Ако на оваа листа ги додадеме и Сунчица Алексовска во Бирото за јавна безбедност, Емилија Александрова, началник на АНБ во Берово, Дафина Гешковска, виш инспектор во АНБ Прилеп, како и Славјанка Петровска и Славица Грковска, сега министерки, а до вчера директно вработени во МВР, јасно е дека МВР и полицијата служи за вдомување на партиски членови без соодветни квалификации на високи позиции. Со ова се кршат сите правила, закони и меѓународни препораки. Ова е спротивно на препораките од ГРЕКО, со кои директно се дадоа насоки за МВР и полицијата да се департизираат. Ако на ова се додадат и промените со кои на министерот му се дозволува да унапредува по три места одеднаш, станува јасно дека во МВР се поттикнува корупција и е класичен пример за партизација на институциите. Ова ли е теркот и за пополна на МВР со огласот за 600 нови вработувања? МВР со Спасовски, СДСМ и ДУИ во служба на партиските потреби е во центарот на скандалите со кои полициски началници се фатени во транспорт на дрога, убиство, за кое прво се велеше дека не е убиство, кражба на оружје и муниција од сопствените магацини, нерасчистени престрелки и што ли уште не. Почитувани, ова е премногу. МВР мора да биде гарант на сигурноста на граѓаните, а не да биде партиска испостава на СДСМ. Премногу е. Потребни се итни избори. Приклучете се на протестот на 18 јуни пред владата во 20 часот. Ви благодарам.